Sonigo, gran kaj kuren, volnemu sta na jazovot. Дека мојот покоен дедо Ристо Илиев Лапајко, кој беше комита велел дека најголемата љубов и другар за него е пушката, за нашата поетеса Рада Видиновска пишувањето поезија е незиниот живот. Затоа и неслучајно во 2018 година ја издава од печат збирката «Поезијата и мојот живот». Некои од незините песни се преведени, како што реков, на турски, но и на други повеќе јазици, а застапена во повеќе антологиски книги, како во диаспората, така и во Република Македонија. Добитник е на наградата «Книга на годината», «Исленичка грамота», «Златен клас», а има добивано и многу признанија други, меѓу кои од Друштвото на писатели во Германија, од наградата или признанието «Круна». Наградени се со незиниот сопруг Борче, со благодарници за хуманитарни потреби, со донации и слично во Македонија, но и несебично помагат во многу македонски активности, медијата и така натаму во Торонто и околината. Во книгата на Борче и Рада Видиновски не се изоставени видни личности историски, меѓу кои и дедото на Борче Тодор Видинов, како и генералот Панде Петровски, а и многу други. Вечерва ќе ви се представиме со песната на Борче Видиновски, напишана за неговиот дедо Тодор Видинов, кој бил во четата на Ѓорѓи Сугаре и успеал да се спаси од тиранинот, а бил потоа и печалбар, кој повторно се вратил во неговото родно село Крстоар. Се сеќавам како да беше многу, многу одамна, кога дедо ми ке не собереше на смучињата и ке ни раскажуваше за Канада и Америка, зашто дедо ми беше во двете земји на печалба, а и во Вранција, дедо ми така ја си ја викаше. Ние зачудени го прашувавме: «Дедо, какви си тие земји?» Ги кажуват биле многу богати, а зошто нашава земја е многу сиромашка? «Да, мили мои», така ни одговараше, «нашата земја е грабена, парчена, пустошена, разни војски минувале и многу богатство украле. Америка и Канада, тие се нови земји, никогаш не војувале. Нив се уште светот ги гради. Јас се историв од работа по пругите и мостовите. Летно време под мостовите спиев за да спечелам троа пари, за кога ќе се вратам, да можам да се женам, и така направив. Спечалив за синоими и најмногу за вас внучињата. Така дедо не учеше каде да одат парите. Да си ги берите парите и назад во роден крај да се вратите. Дедо ми Тодор се викаше, ама селаните го викаа Тони по-американски. Тој честопати одеше на пазар и ќе ни купеше нешто. Прво на нас внучињата ќе ни го поделеше, за него кутриот не ќе оставеше. Ако, ќе речеше, мили мој на дедо, вие треба да растете. Дедо ми беше човек многу паметен, иако не писмен, ама англискиот го знаеше. Дедо ми ни ја кажа вистината и човештината. Слушам ве народ, народ,
skoro ja skedu idam, gdje pristignam. So 30 odbrani momčinja. Side so kusi mali heri, mali heri. Side so nagata levo laveri. Kolku mi trgna Djorgi sugare, da odi. Boto a selo paralovo. Bogdagi bije špijunite, paralovci. Djorgi, ja što mi opreta doja. Slušaj bre Georgi, Georgi sugare, poslušaj. Ako ti sakaš sada kurtuli, nakači gore, kaj ću parite, kaj manastiro. Ako da sakaš ti da kurtuliš, togaj se Georgi, Georgi izlaga, prelaga. Nakači gore, kaj ću karite. Koga ke vidi, što ke vidi, Georgi su gare. Odsite strani, Georgi sarisam. Izvikna Georgi sugare, provikana. Na njegovata verna družina. Klavajte gunji, gunji pusi, lele pusi. Zašto se kamen teško najduva? Zgrne ja puški, puški askerski krvavi. Se ta družina moja ubija. To vaši zvadi nagata levo laver, Georgi sugare. Sami od krvta sija proleja. Zgrmeja puški, puški askerski krvavi. Se ta družina moja ubija. Sami od krvta sija proleja, Georgi sugare. Na dušmani ne se predade. Rada Vidinovska vo nizina тоа слободна и современа поезија во која е входа на воистата испреплетени се низините чувства на радост и тага, на носталгија и патриотизам. Може би нејзе инспирација и се и поетите Кочо Рацин, Константин Миладинов и некои други, зашто мечтата, мислата, љубовта и тагата кон татковината, каде Видиновска сликовито, видливо, некаде со воздишки, каде го испушта пишаниот крик, што таа го чувствува во нејзината душа и срце, за се разбира за татковината, за спомените од детството, кучниот прак, липовите сенки, чувството
дека еден ден ќе го дочека најсветлиот ден за обединета Македонија. Така да очигледно е низината поезија која е како пелистерска вода чиста и јасна. Неслучајно низината поезија е уште еден придонес во македонската литература, зашто таа е една темелна вредност на која човек може да и завиди. Рада Видиновска има настапувано на меѓународната манифестација Струшки вечери на поезија, како и во други градови на Република Македонија, а исто така и во Канада. Објавени се нејзини песни во многу македонски весници и списанија кои се со високи оценки и вреднувања во современата поезија. Затоа и со право, видни писатели, академици, професори како што се Анте Поповски, Никола Клюсев, Вера Стојчевска, Антич, Славе Николовски, Катин, Нада Николовска, Раде Силјан, Разме Кумбаровски и други се рецензенти, критичари со своји коментари, изјави, прилози за низините поетски остварувања. Ова е уште еден факт што познатиот публицист, новинар и писател Славе Николовски Катин се решил за овој труд. Како што пишува авторот, овој хуман брачен пар се личности за почити пример како долгогодишни активисти и членови на македонските црковни општини и организации, донатори, поддржувачи, помагачи на се што е македонско, вистински племенити луѓе кои заслужуваат да се напише ваква монографија. И на вистина, во монографијата на Борис и Рада Видиновски има и што да се прочита. Започнувајќи од семејните корени, семејното стебло, па се допишаниот поетски збор, каде може да те растажи, мотивира, инспирира, но и те релаксира. Едноставно, Катин, како автор на книгата фамилијата Видиновски, кои всушност со големиот број на фотографии, многу од вас можете да се најдете во неа или вашите имења, а исто така, Славе Николовски Катин, како да ги чита мислите и чувствата на читателот, љубеник на книгата. Затоа, сигурно се зафатил и за монографијата. Познавајќи ги долги години Славе Николовски Катин, Борчи и Рада Видиновски и многу пати другарувајќи со нив, го донесе овој негов успешен резултат на монографијата како автор, за да овој наш познат брачен пар биде огледало за фамилијата Видиновски и пошироко.